Во пресрет на председателските избори кои оваа пролет ќе се одржат во Македонија, а се поизвестно е дека ќе има и предвремени парламентарни избори, почнуваат да се распламтуваат политичките кујни во кои главните зачини повторно ги имаат политичарите. Народот вели дека и меѓу најквалитетното жито има плевел, така и во ВМРО-ДПМН. Таа се уште важи и е партија која направи најголем подем во однос на квалитетот на својата структура, кадровски решенија, политика на образование, членство избрано по одредени критериуми. Но и тука постојат исклучоци кои ги нарушуваат токму овие суштински квалитети на партијата, по која таа е препознатлива. Во народот познати како камелеон политичари, подготвени се во насока на задржување на собствените или партиските интереси, да ги менуваат дресовите на политичките партии според моменталните услови, позиции, тендери или пак други интереси. Во македонската политичка сцена дел од нив се познати дека со промените ги менувале и партиските бои. Ваквите примери ги има многу, зашто бевме сведоци во минатото, ама таа пракса ја има и денес. Деновиве низ медиумите, интернет порталите кружи веста објавена од порталот Мактел со наслов «Сонја Лепиткова, класична македонска приказна, политичка проституција за добар кеш». Мактел објавува писмо од граѓанин на Пробиштип, близок до Лепиткова, кој вели дека таа била член на Демократска партија, ВМРО, ЛДП, СДСМ, Демократска алтернатива, ДОМ и сега пак ВМРО. Финансиски пред 10 години имала Југо 45, а сега има Джип и Алфа Ромео, два стана што ги кажуваат и еден кој треба да се дели помеѓу Маши и брат му во Скопје. Доколку се покаже оваа сторија како вистинита, тогаш Лепиткова како индивидуа е само една од морето во приказната на трансферите и интересите. Неодамна две општински организации на ЛДП, открива Паланка и Линден, преминале во ДОМ. Како причина го наведуваат несогласувањето внатре во ЛДП, како и со нивниот коалиционен партнер СДСМ. Најчесто трансферите ги прават членовите на помалите политички партии, со чии гласови поголемите го пополнуваат пратеничкиот број за мнозинство, па така, неофицијално, во народот кружеше информација дека на последните избори цената на поединците на помалите политички партии за преминување кон поголемите или пак за давање јавна поддршка изнесувала и до 250.000 евра, а за помалите партии половина милион евра. Такви безброј примери на политички камелеони во минатото имаше и Битола, во која премините од една во друга политичка партија оставија во удобни фотели голем број актуелни, но и поранешни функционери. Не е проблем нивното седење во фотелите доколку нешто станува за добробит на градот, но поголемиот дел од нив, стационирајки се во зоната на собствениот комодитет, забораваат на јавната функција и обврската за која се поставени на одредена јавна функција, преку која го представуваат народот. И така во пазарот на политиката многумина го наоѓаат својот интерес. Очекуваме во политичката кујна допрва да се мешаат зачините. Сепак, секој треба да си го знае местото, затоа што во секоја манџа пипер не се става.